German са собране на црничето. И майките, децата и носеја. И многу плачеа кога се разделва мајките. И мајките ма молеа, децата ти даваме да ни гледаш. И големо имаше плакање таму што се жала и мајките по децата, и децата од мајките што се делија, и поминаме преку планина. И таму тргнаме големи моки. Беше времето студено, снег имаше. На градницата истемна. Сетне заминаме градницата и земе децата и шурваме из планина, из Ормано. Тешко му беше и на децата, тешко и нас ни беше. Сурваме во дупени. Таму ни стретна на лека, беше замрзнато, по камчината децата ја газеа, си и цапа. Сурваме во селото. Таму се собраме сите, излегоа ни пречекаа селаните, ни сместија децата, беме 2000 деца. Ни сместија децата и јаска со 10 деца војдов при Филипа Туджаро, таму осунаме. Цивилизирана Грција, која е членка на Европската Унија, уште ги држи затворени границите за тие луѓа. А тие луѓа сме ние кои се боревме за слободна и демократска Грција против
фашистите от всите видови окупатори, за да можем и ние како македонци да екзистираме, да и најдеме своите права како македонци, својот јазик, своите обичаи, својата црква, да можеме слободно да се изразуваме. За мене ова повеќе не е наша трагедија, него тоа е трагедија на цивилизираниот свет, особено на Европа, кој што директно или индиректно му овозможила на Грција да ги направи овие зверства, овие трагедии на еден невин народ, особено на едни деца кои ни најмалку не допринесува да доживеат една таква трагична судбина. И сум горда што сум македонка. Каква демократија има Грција? Тамо е на грчката демократија. Нека дојде во Канада грците да види како е. Нека дојде тука. Како може да говори тие грчки? У континентал, јас не може да говора во селото мој, во Шима, да си да го види селото. Кој што направи јас? Јас си ко дете. Кој таму, кој ти е мајка, кој ти е татко ти? Зашо било селото Шима? По 40 години се враќаме, моля да не пушчат. 40 години не сте го видели? Не. 50. Не. Што друго, тоа е. Што имате во вашето родно место? Каде сте? Само гробишчата на нашите дедои, предедои, мајки и татко и друго ништо. Не остана ништо там. Стапите. Тоа е. Грците не гледат во иднината. Тие се тие што пречат нашите односи по правонија да станиме мост меѓу Македонија и Грција. Тие се тие што кочат да не можеме ние и ден денеска, после 50 години, да не можам јас да одам на гробот на моите најблиски, на погинатите кои се расеени нивните коски низ цела Грција, по затвори, по логори, по планини. Али тие наши погинати, тие се таму. Таму се и тие, и од гробовите своји они говорат дека се таму, дека постаат, дека се македонци, дека гинеа само заедно со родолюбивите грци за една слободна и демократска Грција. Татко ми погинал во граѓанската војна 1949 година. Е закопан заедно со генералот, грчкиот генерал Скотидас во селото Брезница. Татко ми се уште се наоѓа. Гробот на татко ми се уште во селото Брезница. Грците дошле, го откопале генералот Скотидас и го однеле во Грција. А јас денес, во овај век, во прагот на 21-иот век, не можам слободно да додам да запалам една свеќа на мојот роден татко, на гробот на мојот роден татко.